Македонските тајни служби се координираат, ама некогаш кријат што работат и не си веруваат едни на други, објаснува првиот човек на Агенцијата за разузнавање. Преку пример, кога директор на странска тајна агенција бил на гости во Македонија, кај тајна служба. Неговиот домаќин не го пуштиле во другата македонска тајна служба, туку го пропуштиле само гостинот. И високиот гостин се врти према домакинот и му вика, што има овие да ми кажат, што ти веќе не треба да го знаеш на ваква протоколарна средба. Иванов не откри кој бил лошиот домаќин. За неговиот колега од одбраната, професионалците работат, а поединци, чие име и презиме е познато, ги извршиле злоупотребите поради кои се спроведуваат реформите. Се злоупотребува, да. Се располага со многу информации. Вие имате и банкари кои што работат во банка и кои што работат со многу пари и некои од нив, случајот со НЛБ банка, покажа дека сите луѓе не се имуни на предизвикот. Професорската јавност и натаму ја плашат недостатоци на предложените закони, кои според нив може да донесат и злоупотреби. Со што се создава така наречен, како велат, шопинг центар на информации, кој може да се употребува надвор од овластувањето на тајната полиција? Односно, постои опасност од злоупотреба во политички цели? Професорите бараат со законот во тајните служби и во ОТА да бидат вработени луѓе кои имаат само едно македонско државјанство, а не како сега, кога може и двојни државјани да се во службата. Да не се играме играчки, може некој да е државјанин на Република Македонија и на уште пет држави. Или баш на она држава која ви е непријател. Или противник. Ние на чело на тајната полиција или УБК имаме човек со две државјанства и еден од најголемите бизнисмени во Република Македонија. Тоа е неспојиво со службата, со моралот. Факултетот за безбедност организираше втора дебата за реформите на следењето на комуникации, за која се бара дополнително кристализирање на законските овластувања за да се спречат можни злоупотреби.